Почитувани, Стефан Богоев покажа тотално непознавање на состојбите во општина Карпош. Богоев свесно ги лаже и манипулира Карпошани. Детската градинка во населба Бардовци, која Богоев ја најавува, е веќе во изградба. Тоа е проект отпочнат од актуелниот и идниот градоначалник на Карпош, Стевчо Јакимовски. Ваквото непознавање на Богоев за состојбите во Карпош не е зачудувачка. Богоев никогаш не излегол помеѓу Карпошани за да се запознае со ситуацијата на терен. Карпошани знаат дека Богоев сè што ветува и лаже. Карпошани знаат дека ќе бидат излажани од Богоев, исто како што беа излажани и младите за време на претходните избори, на кои им беше ветено вработување 4 месеци по завршувањето на образованието, а од вработување нема ни В. Граѓаните нема да дозволат да бидат изманипулирани од Богоев. Граѓаните ќе му кажат не на Богоев и на деструктивната политика на СДС на престојните локални избори на 15 октомври. Ви благодарам.